Супериорна игра прикажа фудбалерките на Кочани во последното коло од осенскиот дел на првенството во првата фудбалска лига. Како резултат на тоа, од гостувањето во Куманово против екипата на Речица, тие се вратија со одличен резултат, совладувајќи ги домакинките дури со 9:0. Таквата висока победа и можеше да се очекува со оглед што Кумановки се последно пласирани на табелата, без ниту еден бод и со постигнати 3, а примени 45 гола. Со победата, женскиот фудбалски клуб Кочани останува во борбата за освојување на шампионската титула, заедно со првопласираниот Драгон 2014 од Скопје. Победата на кочанските фудбалерки во Куманово им овозможи да ја одржат негативната разлика од 3 бода во однос на директниот конкурент за пласман на врвот на табелата, што значи дека во пролетниот дел од првенството тие ќе стартуваат од второто место. Како екипа и како стручен штаб, ние сме, можеме да кажеме дека сме релативно задоволни од постигнатиот успех. Се надевавме на освојување на сите бодови, меѓутоа надпреварот кој што се одигра во Скопје не дозволи, некои други фактори не дозволија женскиот фудбалски клуб Кочане се радува и да стане есенски шампион во оваа полусезона. Меѓутоа нашите амбиции не застануваат тука, со едни обемни подготовки, со една добра припрема и консолидација пред се во играчкиот кадар, се надеваме дека пролетниот дел од сезоната 2015-2016 година ќе дочекаме поспремни и дека на крајот сепак шампионската титула ќе остане во градот на Орицот, односно во Кочани. Младост Иднина сепак во последното коло од есенскиот дел играше против екипата на топ голот Битола и не успеа да ја искористи предноста на домашниот терен. Оризарки наидоа на цврст противник, кој се вмешува во борбата за пласман во горниот дел на табелата, така што нерешениот резултат од 2:2 веројатно е и максимумот што тие можеа да го постигнат. Со само 7 бода, колку што има и борец од Велес, тие ќе преземат на предпоследното место поради послабата гол разлика. Во правенството на првата пимпонгарска лига, викендов се одигра шестото коло. Екипата на Кочани во салата на основното училиште Малина Попиванова ја пречека Младост 96 од Прилеп и непријатно разочара. Иако се очекуваше дека домашните пимпонгари ќе имаат тежок меч против гостите кои се борат за шампионската титула, никој не предпоставуваше дека ќе прикажат една од најслабите игри досега. На крајот претрпеа висок пораз од 5:1, со што се зацврстија во средината на табелата со само 6 бода. Во следното, последно седмо коло, тие гостуваат во Куманово, екипа што е нешто послаба од нашите пимпонгари, но постигнатиот резултат нема битно да влијае врз пласманот на двете екипи. Во третата кошаркарска лига за мажи се одигра шестото коло, во кое Баскет Дино постигна убедлива победа против Феникс 2010 од Скопје. Домашните кошаркари не им оставија простор за надеж на последно пласираните скопјани дека ќе можат да направат нешто повеќе освен чесен пораз, па им го преполнија кошот, совладувајќи ги со резултат 64:45. Младинците на Баскет Динопак, кои се надпреваруваат во М18 лигата група Б3, на домашен терен играа против Милановски од Куманово. Тие беа подобри од своите противници и им нанесоа катастрофален пораз од над 50 коша разлика. Крајниот резултат од 102:50 доволно зборува за односот на силите на теренот. Во следното коло, младинската екипа е слободна, додека во третата лига Баскет Дино ќе гостува во Скопје против Карпош Соколи.